Денес преку улица во собранието, владеачкото мнозинство се обидува да не убеди дека кратењето во буџетот за здравството во новиот ребаланс е неопходно, бидејќи немало средства. А само да погледнат од прозорите, ќе ги најдат тие 10 милиони евра излеани во оваа естетска нелогичност што ја гледаме околу нас. Не треба човек да е уметник за да процени дека власта од овој парк направи игротека со скапи играчки кои само досега не чинат 4 милиони евра. Овој кич од споменици, предводен од Прометеј во пелени и врз него надвиснатите златни коњи, па и ангел, чинат 2,4 милиони евра. Оваа игрална е навреда за споменикот на Асном, кој пак чини 2 милиони евра. Ама игротеката не е готова. На детето изгледа му се играло, па гледаме дека паркот ќе се надгради и прошири со нови скапи играчки, со што вкупните трошења ќе ги достигнат 10 милиони евра кои владата ги крати во здравството. Во собранието, карши нас, се кратат пари од програмите во здравството, од здравствените услуги, реконструкција на здравствените установи, за да може детето да се доигра и Жена парк да го претвори во оваа нелогичност пред која стоиме. Господине Груевски, ако навистина сакате да им помогнете на граѓаните и стопанството со некакви антикризни мерки, тогаш најумно што треба да сторите е веднаш да престанете со ваквото луксузирање. Благодарам.